Спаси го нашиот православен народ, кој го заповедал да владее, и подај му победа, бидејќи си го родила Бога, едина благословена. Помилуј не, Боже, по Твојата голема милост, и се молиме, сујде и помилуј. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј. И се молиме за православниот народ наш. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј. И се молиме за високопреосветениот митрополит наш Наум, преосветениот епископ наш Јаков. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј. Нека води по прав пат, за Твоето име, Господи, ќе ме оживееш. Според Твојата правда ќе ја изведеш од неволја душата моја. Според милост Твоја истреби ги непријателите мои и погуби ги сите кои ја измъчуваат душата моја, јас сум слуга Твој. Услыши ме, Господи, по Твојата правда и не влегувам во суд со Твој слуга. Услыши ме, Господи, по Твојата правда и не влегувам во суд со Твој слуга. Твојот благ дух нека ме води во земјата на правата. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во век. Амин. Алелуја, алелуја, слава Тебе, Боже. Алелуја, алелуја, слава Тебе, Боже. Алелуја, алелуја, слава Тебе, Боже. Боже наш, преклонил еси длани себе претече и спасел еси од глисти человечески род, тенже Тя моли, спаси души наша. Господи, помилуј. Сине, спаси, помилуј, запази не, Боже, со Твојата благодат. Господи, помилуј. Мајка ја Пресветата, Пречиста, Преблагословена, славна Владичица наша Богородица и секогаш Дева Марија, сами себе, еден друг и сиот наш живот на Христа Бога да го предадеме. Тебе, Господи. Благ и човеколюбец Бог, Тебе слава ти вознесуваме, на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во веки веков. Амин. Јордански Димитруе, обложи святите светло, преславно одевај и святи кнеже, адово естество обновил еси, сокрушил вся зли, преслушание Слово Божие, Тебе я восхвалит, и свето Твое се славослови явление. Вода. Се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Свет Боже наш, Тебе слава ти вознесуваме, на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во веки векови. Амин. Яко едикание да хвалит Господа. Яко едикание да хвалит Господа, хвалите Господа Его. Яко едикание да хвалит Господа, хвалите Бога во святихте Твои, да се удостоиме за слушање на Светото Евангелие, Господа Бога го молиме. Господи, помилуј. Мудрост просим да го ислушаме Светото Евангелие. Мир на сите. И духови твоему. По она време дојде Исус од Назарет Галилејски и се крсти од Јована во Јордан. И кога излегуваше од водата, наеднаш виде како се отворија небесата, и Духот во вид на голуб слегуваше над него. И се чу глас од небесата: „Ти си мојот возљубен Син, кој е според мојата волја.“ Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Господи, помилуј мя, исцели души мои, яко согреших Тебе. Господи, ко Тебе прибегох, научи мя творити волю Твою, яко Ти еси Бог мој, яко у Тебе източник живота во свети Твои узри се. Пробави милост, душе вся. Святи, святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу. Слава Тебе, Христе Боже, надеж наша, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Амин. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче, благослови. Христос, вистинскиот Бог наш, кој благоволи да се крсти во Јордан од Јован заради нас и нашето спасение, помолитите на својата пречиста мајка, помолитите на светите славни и сефални апостоли, помолитите на светиот великомаченик Пантелеймон, помолитвите на светите праведни полководци Јоаким и Јане, помолитвите на сите свети да не спасат, да помилуват како благ и човеколюбив. Амин. Молитвите на светите отци наши, Господи Исусе Христе, Боже наш, смилуј се на нас. Амин. Бог се јави. За многу години денешен празник Богојавление, почитувањето на нашиот Господ Исус Христос и објавувањето на Света Троица, сето тоа што било пророкувано во Стариот Завет, што било кажувано за неа, денес се исполнило на реката Јордан. Синот се крштува, Отецот сведочи од небесата, а Светиот Дух во вид на голуб слегува на главата на Господ Исус Христос. Тука се објавува Света Троица, Бог Отец, Бог Син и Бог Свети Дух. Господ немаше потреба да се крштува, бидејќи тој нема грев, тој е безгрешен. Но заради паднатиот Адам и Ева, заради нашите прародители, тој прими човечко тело. И дојде во Јордан да се крсти. Тоа е предобраз, односно ни покаже дека треба понатаму ние да се крштеваме. Тој немаше гревови, но со крштевањето, како што телото се измива од водата, така преку светата тајна крштение и нашата душа се чисти од гревовите. И затоа предуслов за секој христијанин да стане член на Православната црква е да се крсти. Значи, само така може некој да учествува во сите свети тајни на Светата Православна црква, само човек ако биде крстен. Нека биде за Нова година празникот, повелете на пациентот да го Што те прикса? Да фрли. Да фрли да правиш сега? Аха, но. Dann ist Weihnachten. Кога ќе ја дават? Шо? Мир на сите. И духови твоему. Ќе се чита од Светото Евангелие според Марко. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме, во она време дојде Исус од Назарет Галилејски и се крсти од Јована во Јордан. И кога излегуваше од водата, веднаш виде како се отвараат небесата и Духот во вид на голуб како слегува над него, и се чу глас од небесата: „Ти си мојот возљубен син, кој е по мојата волја.“ Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За небесен мир и за спасение на нашите души да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За мир во целиот свет, за добросостојба на светите Божји цркви, за соединување на сите, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За овој свет храм и за сите што членуваат, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Махо. Махо. Со силата, дејството, исполнувањето на Светиот Дух. Господи, помилуј. Си дарува благо, дано простување преку силата, дејството, исполнувањето на Светиот Дух, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Доволен да ги испее Твоите чудеса. Велик си, Господи, чудни се Твоите дела, низвој не ќе биде доволен да ги испее Твоите чудеса. Сам Ти, човеколюбив Цару, дојди сега преку служењето со Светиот Дух и освети оваа вода. Сам Ти, човеколюбив Цару, дојди сега преку служењето со Светиот Дух и освети оваа вода. Сам Ти, човеколюбив Цару, дојди сега преку служењето со Светиот Дух и освети оваа вода. И дај благодат на избавување и благословување Јорданот. Направи ја извор на чистото дар, ослободување од гревовите, исцеление од болки, да биде убиствена за бесовите, неприсутни противничките сили, исполнети со ангелска сила, па сите кои црпат се чувствуваат да имаат душата, да вршат телата. Исцеление од болки, досетување на домовите, секој особена помош, Ти си Бог наш, кој со води Дух се обнови земјата од грев нашиот, нашиот Бог, кој со вода по потоп и гревот за времето на Ноe, Ти си нашиот Бог, кој преку Мојсей го проведе еврејскиот народ од морето и го ослободи од фараоновото ропство, Ти си нашиот Бог, кој го раскоши каменот во пустината и потекоа води, по тој се наводнија ги насити Твоите жедни луѓе. Сам и сега, Владико, освети ја оваа вода со Твојот Свет Дух. Сам и сега, Владико, освети оваа вода со Твојот Свет Дух. Сам и сега, Владико, освети оваа вода со Твојот Свет Дух. И дај им на сите што се допираат до неа или се причувствуваат и мијат со неа осветување, здравје, очистување и благословување. Спаси го, Господи, помилуј високопреосветениот митрополит наш Наум и преосветениот епископ наш Јаков и сиот свештенички, дијаконски и монашки чин. Спаси ги, Господи, помилуј сите благочестиви христијани кои овде присуствуваат и се молат. И запази ги под Твојот покров во мир, покори им секов непријател и противник, даруј сѐ што просат, спасение, живот вечен. Те да се прослави од стихиите, луѓето и ангелите, видливи и невидливи, Твоето пресвето име, со Отец и Син, Свети Дух, сега, секогаш и во вечни векови. Амин. Мир на сите. И духови твоему. Нашите глави да ги преклониме пред Господа. Тебе, Господи. Преклони го, Господи, Твоето име послушание. Ти кој си благоволил да се крстиш, пренеси ги благови водите, благослови сите нас. Со славените глави означуваме слика на покорност и достоинство преку причувствувањето таа вода да се исполниме со тоа осветување. А дај не крштајуштуся Тебе, Господи, троическое явися поклонение. Родителе, благословителство ваше Тебе, возлюбленаго Тя Сына именуя, и Дух во виде голубине, извествоваше словесе утврдение: Явлеся, Христе Боже, и мир просвещај, слава Тебе. О Иордане, крштајуштуся Тебе, Господи, троическое явися поклонение. Родителе, благословителство ваше Тебе, возлюбленаго Тя Сына именуя. Бајко, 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 сејте. Бајко, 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 сејте. Сејте малку, сејте само. Анџ, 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 Анџ. Осто. Кој го тепа? Бајко, бе. А ти тоа пада. А ја, ти тоа пада. Скапа во главата. Поле. Ај, поле. Бегајте, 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 бегајте. Бела крпа. Ајде, тук завртајте. Нека, нека. Нека. Топло. Носи дома. Знати телевизор, да? Уште го него. Николов Александар од Солун Пудело, трет пат се фрлам и трет пат го правим.